Ова е документот. Драган Ковачки од ВМРО-ДПМНЕ на денешната пресконференција излезе со документ за кој тврди дека премиерот Ковачевски наводно во 2001 година го избегнал служењето воен рок, откако успел да добие лекарско мислење за трајна неспособност. Или Ковачевски лажел за да избегне војска, или имаме неспособен човек за премиер, рече Ковачки и притоа побара оставка од премиерот. Ова е документот. Извадок од евиденциона книга на Арама, објавен на социјалните мрежи. Од овој документ јасно се гледа дека Ковачевски од страна на лекари е прогласен за трајно неспособен. Ова води до два заклучока. Или Ковачевски го злоупотребил влијанието на татко му, кој тогаш бил градоначалник на Куманово и партиски функционер на СДС, и добил лажно лекарско мислење, или тој навистина е трајно неспособен. Доколку Ковачевски не лажел и не се служил со измама, тогаш ние за премиер на државата имаме трајно неспособен човек. Преку писмено сообштение се огласи премиерот Ковачевски. Тој ги отфрла обвинувањата дека одбегнувал служење војска и врати дека ВМРО-ДПМНЕ се служи со лаги и навреди за да ги прикрие внатрепартиските проблеми. Никогаш ниту сум избегнувал, ниту бегал од одговорност за служење на воениот рок. Само нечесни и уплашени луѓе злоупотребуваат нечи здравствен предизвик и последователна хирушка интервенција од пред 20 години за да го прикријат својот срам и криминал. Но не сум изненаден. Не сум изненаден и за сите други лаги, клевети, лажни вести и манипулации од ВМРО-ДПМНЕ. Тие не се менуваат, а скандалите во град Скопје само потврдуваат дека не само што партијата не е реформирана, туку дополнително криминализирана. Од ВМРО-ДПМНЕ побараа оставка од премиерот Ковачевски поради дезертерство, додека од СДСМ обвинија дека партијата на Мицковски се служи со лаги за да ги прикрие несогласувањата и расколот во партијата.